Со одлука на владата на Република Македонија, пензионерите со ниски примања до вчера во подрачните единици на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување можеа да аплицираат за бањска и климатска рекреација и за бесплатен туристички викенд. На корисниците на старосна пензија, инвалидска и семејна пензија, еднаш од април до ноември, ќе може да одат на туристички викенд во Крушево, Берово, Струга, Преспа, Дојран и Охрид. Со овој проект планирано е да се опфатат до 3000 корисници на пензија, односно лица корисници на старосна, инвалидска и семејна пензија, и вклучува услуга која што може да се користи еднаш во периодот од април до ноември 2015 година во трајање од 3 дена и опфаќа 2 полни пансиона, 2 ноќевања со 3 оброка дневно, односно пристигнување во петок попладне, а заминување недела попладне. Исто така бесплатен автобуски превоз до хотелскиот објект. Предност имаат пензионерите со помали пензии, лицата кои се подолго време во пензија, пензионерите кои работеле во рудници со подземен ископ, пензионери корисници на инвалидска пензија со инвалидност над 80%, корисници на паричен надоместок за помош и него од друго лице, како и додаток за мобилност и додаток за слепило. Според последните податоци добиени од подрачната единица на Фондот за пензиско и инвалидско осигурување во Кочани, за мерките бањска и климатска рекреација и бесплатен туристички викенд, се пријавиле 738 пензионери од Кочанскиот регион. Интересот годинава двојно е зголемен, истакнуваат во фондот на ПИОМ, за разлика од минатата година, бидејќи годинава е вклучена и мерката бесплатен туристички викенд.